Stop Shop. Kupuvaj i štedi. Краток преглед на настаните на денот. Престижната Свети Климентова награда за музичкото училиште Методи Патче. Нема вакцини против хепатит Б за здравствените работници. Заев ја бети вистината за диво населје Смилковско езеро Младенов и Мартин од митингот во Охрид. Инвестиции во здравството тема на пресот на ВМРО ДПМН. ДПМН го распродаде Охрид обвинија од ВМРО за Македонија. Мануел Валс поднесе оставка, а нов премиер на Франција е првиот полицаец казнен. За најавените изостанаците се одржени во дневникот веднаш по временската прогноза. Останете со телевизијата ВМ. Претежно сончево со локална облачност и максимална дневна температура на воздухот до 8 степени Целзиусови беше денес времето во Охрид. Во среда во најголем дел од Европа останува стабилно време со повремени сончеви периоди. Врнежи од снег се очекуваат во источноевропската низина и североисточна Европа. Максималните температури во главните европски градови ќе се движат од минус 10 до 18 степени. На Балканскиот полуостров утре претежно сончево време со локална облачност и топло. Само во јужните и југозападните предели с големена облачност која локално може да услови и слаби врнежи од дожд. Максималните температури од 2 до 16 степени. Во Македонија во среда не очекува постудено утро со температури кои ќе се движат во интервал од минус 5 до 2 степени. Во текот на денот претежно сончево со локална облачност и свежо време. Максималните дневни температури ќе достигнат до 3 односно до 12 степени. Во Охрид во среда постуденото утро во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност. Утринската температура од 0 степени, а максималната дневна ќе достигне до 7 степен. Во четврток времето во нашиот град постуденото утро во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и свежо, со максимална температура до 5 степени. Потопло и сончево време се очекува во петок, сабота и недела кога максималните температури ќе бидат во пораст. Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизијата ВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Моројшта, Струга. Мојот глас е моје право. Гласањето е тајно. Не сакам повеќе друг да одлучува за кого да гласам.
Важно е да гласаш. Од тебе зависи кој ќе раководи со државата. Гласај по свое. Само ти знаеш за кого ќе гласаш. LED светлосни решенија со Google и Vitek. Квалитетот го потврдуваат со 2-годишна гаранција и директна замена во текот на гарантниот период. Во тек е акција со која добивате гратис светилка на купени 10 LED светилки. Акцијата трае до 31 декември. Google, осветлете го вашиот дом. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Највисокото општинско признание, наградата Свети Климент Охридски патрон на Охрид за 2016 година ја доби основното музичко училиште Методи Патче. Така одлучи градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски на предлог на родители и на специјалната комисија во која членуваат истакнати поединци од општествениот живот во градов. Добитник на повелбата Свети Климент Охридски патрон на Охрид за 2016 година е стрелачката Нина Балабан. Основното музичко училиште Методи Патче го доби највисокото општинско признание на градата Свети Климент Охридски патрон на Охрид за 2016 година. Одлуката ја донесе градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски на предлог на родители на специјалната комисија во која членуваат истакнати поединци од општествениот живот во градов. Градоначалникот рече дека посебно му причинува задоволство што наградата ја добива оваа реномирана образовна институција, која 50 години твори и континуирано создава музички таленти, кои Охрид достојно го представуваат во земјата и надвор. Бројни професионалци го вложија својот креативен труд токму во ова училиште. Некои од нив повеќе не се меѓу нас, но затоа оставија плејада на своји ученици, кои доследно го продолжуваат нивното дело. Бакрачевски им се заблагодари на сите досегашни директори на ОМО Методи Патче за достојното презентирање на Охрид на домашните меѓународните надпревари, каде училиштето има освоено стотици награди и признанија. Добитник на повелбата Свети Климент Охридски патрон на Охрид за 2016 година е стрелачката Нина Балабан. Председателот на Обштинската комисија за доделување на награди и признанија Дејан Пановски рече дека наградата на ова наша млада спортистка и се доделува за исклучителни резултати од областта на стрелаштвото и промоција на градот Охрид на летните Олимписки игри, што годинава се одржава во Рио де Жанеиро. Охрид може би нема да има ко знае колку олимпици. Па затоа нивните имиња треба да ги чуваме, да се скапоцени и да влезат во меморијата на Охриѓани. Но ова доделување на повелбата на млад спортист олимпиец е повеќе од само спортска и има многукратно значење. Тоа е гордост за повозрастните Охриѓани да видат дека има вредно нивно наследство. Тоа е мотивација на младите Охриѓани и знак дека имаат идол кој што треба да го следат и тоа тој идол е спортски. Наградата и повелбата Свети Климент Охридски патрон на Охрид на добитниците ќе им бидат врачени на Свечената академија, што по повод одбележувањето на патрониот празник на Охрид Свети Климент Охридски чудотворец ќе се одржи утре вечер во Центарот за култура Григор Прличев. Во Охридскиот центар за јавно здравје нема вакцини против хепатит Б за здравствените работници. Некои од нив се жалат дека мора да патуваат надвор од земјава за да ја примат вакцината. Од центарот пак тврдат дека медицинарите не се заинтересирани за вакцинирање. Досега само Заводот за кардиологија набавил вакцини и ги заштитил сите вработени медицински лица. Во моментов охридските здравствени работници кои сакаат да се заштитат од хепатит Б со вакцинирање, тоа не може да го направат. Со оваа вакцина се намалува ризикот и се заштитуваат медицинските работници од рак на црниот дроп и болестите кои може да се добијат преку контакт со заразени пациенти. Ние вакцината за хепатитис Б за здравствените работници, значи тоа на кој што се добиват за здравствените работници, како и немаме од
по едно 5-6 месеци ја немаме. А додека пак редовно ја добиваме вакцинацијата за лица кои што се болни и се на хемодијализа. За нив редовно ги вакцинираме. За сега, охридските медицинари не покажуваат некој голем интерес за да се заштитат со оваа вакцина, тврди доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска. Само 7 лекари покажале интерес да се вакцинираат и со новата набавка се планираат само 21 вакцина, кажува епидемиологот. Една здравствена ординација побара да бидат вакцинирани нивните вработени, додека ниједен друг здравствен работник немат побарано. Нити овие што се вработени во јавно здравствени установи, нити оние што се во приватни здравствени установи. Не побарале да се вакцинират. Набавката на вакцината против хепатит Б за здравствените работници се очекува на почетокот од идната година. Една доза чини 1600 денари, а сите 3 дози кои треба да се примат чина 4800 денари. Доктор Јованка Стурлакова-Коровешовска информира дека во Центарот за јавно здравје ги има останатите вакцини како што се против беснило, тетанус и цревен тифус. ВМРО-ДПМН е преку својата програма реално има проекти со кои ќе продолжи да инвестира во здравствената инфраструктура, набавка на најсовремена медицинска опрема и унапредување на знаењата и вештините на медицинскиот кадар, кажа денеска на пресконференција кандидатот за пратеник Сашо Василевски. Како еден од најзначајните проекти од здравствената област за градот беше посочено осовременувањето на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Започнато е реновирање и адаптација на објектот на специјалната болница, каде ќе биде преселен заводот за кардиоваскуларни заболувања од Охрид, а исто така за специјалната болница ќе се набават 344 медицински апарати, најави Василевски. Со проектот се придонесува осовременување и унапредување на условите за третман на пациентите, а со тоа и подигнување на квалитетот на медицинската нега. Ќе бидат комплетно реновирани операционните сали со интензивна нега, болничките оддели со оформување на тоалети во секоја соба, а предвидено е реновирање и реорганизирање на амбулантите, лабораторијата, стерилизацијата и другите диагностички содржини. Предвиден овој проект да заврши во месец јули наредната година и предвиден е буџет од 215 милиони денари. Грижата на граѓаните и нивното здравје за нас представува дополнителен потик да продолжиме со вложувањата во сите сегменти во здравството, со цел на тамошно подобрување на квалитетот на здравствените услуги. Како што знаеме, сите ние главна идеологија на нашата политичка партија, ВМРО-ДПМН, е неуморно да се грижи и залага за секој граѓанин на нашата земја во сите сфери во секојдневното живење и затоа се бори да изгради по-модерно и по-квалитетно здравство. Со оваква грижа и посветеност за граѓаните, несомнено дека на 11 декември ВМРО-ДПМН ќе добие нивната подршка. Заев на граѓаните, синоќа од митингот во Охрид им ја вети вистината за диво населје, Младенов, Смилковско езеро, Мартин Нешковски. Дождот кој паѓаше не ги спречи граѓаните да го пречекаат изборниот караван и да присуствуваат на представување на планот за живот во Македонија. На триумфалната капија во Скопје ќе ставиме бројчаник за секој украдено и вратено евро, за да остане споменик за паметење секој што ќе украде пари да ги врати, порача Зоран Заев од синокешниот митинг во Охрид. Пред охриѓани кои во огромен број се собраа на градскиот плоштад, лидерот на СДСМ вети дека ќе биде обелоденета и целата вистина од прислушкуваните приватни разговори. Не може да бидеме земја, а да не се знае што всушност се случило со Никола Младенов. Не можеме да бидеме земја, а да не знаеме кој ги уби четирите деца на Смилковско езеро. Не можеме да бидеме земја, а да се крие кој го уби Марти Нешковски. Не можеме
да чекаме да бидеме земја како сите европски земји, без да биде откриена целата вистина во диво население, каде што падна животи на наши бранители. Вие ветувам вистината до крај, да остане пример за идните преданија, дека секоја земја има обврска, цела вистина да ја открие и правно да ја процесуира. Радмила Шекеринска подсети на Свети Климентовите зборови: тргни се од злото и прави добро. Тоа е целта и на нашата програма, да почнеме да правиме добро. Доаѓаат подобри денови за Македонија, кажа Шекеринска. 500.000 граѓани на оваа држава живеат под сиромаштија. 75.000 со блокирани сметки. 35.000 фирми со блокирани сметки. 600.000 заминале од државава. И требаше да ги погледнат овие бројки и да кажат доста е. Ама за овие луѓе нема крај. Нема крај на алчноста, нема крај на нивната лакомост и на нивната желба да бегаат од одговорност, да бегаат од казна, да бегаат од правда. Охриѓанецот Томислав Тунтев пред своите сограѓани кажа дека Македонија е под јарем, под ненародна власт и режим. Заслужуваме подобар стандард, заслужуваме правда за сите, заслужуваме институции во интерес на граѓаните. И сето тоа ќе го добиеме, и тоа многу скоро. Во недела на гласачките места нема да бираме само помеѓу две опции. Ќе бираме помеѓу една мала криминална група на една или сите други граѓани на друга страна. Ќе се одлучиме или за напредок, или за понатамошно тонење. Ќе избираме или живот, или робство. И сигурен сум, убеден сум, ќе избереме живот. На изборниот митинг се обрати и охриѓанката Весна Дончевска, медицинска сестра која по 43 годишен работен стаж е суспендирана од работа заради, како што кажа пред присутните, реваншизам на режимската власт која се пресметува со неистомислениците. ДПМНЕ го распродаде Охрид на фирми блиски до партијата, по цена која нема скоро никаква вредност, обвини на денешната пресконференција Јоне Станковски, председател на Обштинскиот изборен штаб на коалицијата ВМРО за Македонија. Продажба на земјиште по пазарна вредност, еднаква на сите фирми без фаворизирање, без нелојална конкуренција и важење на законите за сите, ветуваат од коалицијата ВМРО за Македонија. Нашата коалиција веднаш по изборите ќе започне ревизија за тоа на каков начин е оттугено и распродадено земјиштето во Охрид, кажа Станковски. Колку за подсетување. ВМРО да помане ја затвори специјалната детска болница, единствена во регионот. И со експресна одлука на Совет, заедно со сегашните коалициони партнери, СДСМ, донесува нов урбанистички план со кој на тоа место требаше да никне луксозен хотел. Охријани нормално се уште чекаат изградбата на тој хотел. Исто така, ВМРО ДПМН го продаде ризот кај местноста Горица или едно од најатрактивните подрачја во Охридската околина. Своевремено, челниците на ДПМН им ветуваа на граѓаните дека тука за многу скоро ќе се изгради луксозен хотел од ланецот Хилтон, но за жал и тоа беше едно од празните ветувања на партијата. Илјадници квадратни метри продадени за неколку илјади евра на фирми блиски на ДПМН или колку што денес чини некое полуксузно возило. Земиштето кај автобуската станица е само едно од распродажбите на ДПМН, која враѓајќи интелигенцијата на Охријани, токму сега во изборната кампања наводно започна со изграба. Исто така, оттугено е земиштето за пензионерски дом, кој до ден денес никаде го нема. ДПМН продаде 18.000 метри квадратни кај канал Студенчишта за 1 евро по метар квадратен, чија пазарна вредност реално се проценува и изнесува некаде околу 8 милиони евра. И за тоа ВМРО ДПМН заедно со СДСМ донес урбанистички план за хотел кој нормално и него никаде го нема.
премногу имате политички негативен багаж во 8 години, додека бевте привезок партија на СДСМ во градот Охрид, за да негирате работи кои ВМРО-ДПМН ги процесира се со цел поубав и модерен Охрид. Реагираат од Обштинскиот комитет на ДПМН на пресот на Станковски. Во реакцијата упатено обвинување на адреса на ВМРО Народна дека додека била во Советот на Обштина Охрид како привезок партија на СДСМ, се создаде економска дупка од 50 милиони евра. Од друга страна пак, за примерите кои ги посочувате, најпрво треба да констатирате дека ВМРО ДПМН делува со транспарентни процеси според сите законски одредби, притоа сериозно водејки сметка за обезбедување по голема конкурентност и фер постапка. Но исто така, вие многу добро треба да знаете со оглед на тоа дека трет мандат сте во Советот на Обштина Охрид, кои од наведените урбанистички планови кои ги наведувате се донесени во ваше време, се вели во реакцијата на ВМРО-ДПМН. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Францускиот премиер Мануел Валс поднесе оставка за да се вклучи во председателската трка напролет, а за нов премиер на Франција е назначен досегашниот министер за внатрешни работи Бернард Казнев. Новиот француски премиер, кој денеска го назначи председателот Франсуа Оланд, има 53 години и на министерската функција е од 2014 година. За овие две години успеа да се справи со реакцијата на смртоносните напади извршени од джихадистите во земјата. Валс поднесе оставка за да се вклучи во борбата за номинација на владеачките социјалисти за председателските избори, чиј прв круг е закажан за април, а евентуален втор круг за мај. Италијанскиот председател Серджо Матарела побара од премиерот Матео Ренци да го одложи поднесувањето на својата оставка додека биде усвоен во парламентот буџетот за следната година. Ренци вчера изјави дека се повлекува од премиерската функција поради отфрлање на проектот за уставни промени од страна на мнозинството италијанци, кои вчера гласаа на референдум. Билансот на загинатите во пожарот кој зафати едно складиште во Оукленд во Калифорнија се зголеми на 36 лица, а пожарникарите ја прекинаа на тамошната потрага, бидејќи постои опасност објектот да се урне. Повеќето од загинатите се на возраст меѓу 20 и 30 години, а најмладиот бил 17 годишно момче. Причината за пожарот се уште е непозната, но властите се уверени дека бројот на жртвите ќе се зголеми. Во моментот кога избувнал огнот, во складиштето се наоѓале помеѓу 50 и 100 луѓе. Зградата немала систем за гаснење пожари. Ангела Меркел повика на забрана за носење бурка во Германија и кажа дека бегалската криза не смее да се повтори на стартот од незината кампања за четврт мандат како германска канцеларка. Во обраќањето пред незината конзервативна партија CDU Меркел кажа дека ќе поддржи забрана за исламски превези со кои се покрива лицето. Целосно покривање на лицето мора да биде забрането секаде каде е легално изводливо, порача Меркел пред делегатите во Есен, предизвикувајќи ентузијастички аплауз. Томас де Мезие, германскиот министер за внатрешни работи и еден од најблиските соработници на Меркел, предложи делом на забрана за носење бурка во август. Меркел рече дека забраната ќе важи на места каде тоа е необходно за коекзистенција на нашето општество, вклучувајќи ги владините канцеларии, училиштата, универзитетите и судниците, како и на протести. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.